Значи, моја тема е можна за воведување на индикатори за безбедност на собратијата во система на патење во Република Македонија. Видејо, од една страна, патниот собратија представува на полигонен технички изуми на средства за задоволување некои екзистенцијални, пошлики, социјални, политички, економски, културни потреби на човекот, додека од другата страна собратија е многу сериозен избор на разновидни загрозувања опасности и собратија не знајќи последици за човечки животи, потешки, полесни повреди и годни материални штети. Со резолуцијата на Обединените нации од 2009 година е донесена е одредена декадна акција за безбедност во Македонија која опфаќа период од 2011 до 2020 година и целата бројна за регионалните во сообраќајни нозива да се намали за 50%. Светската здравствена организација припремила глобален план за декада за акција за безбедност во сообраќајот во период на патиштата од 2010 до 2020 година. Индикаторите на безбедност со сообраќајот се значаен чекор напред во науката и безбедност со сообраќајот и се користат за оценување и следење состојбата на безбедност со сообраќајот. Значењето на индикаторите за безбедност со сообраќајот се рефлектира во пратење на учинокот, дефинирање во состојбување на трендовите, предвидување на проблемите, оценување на политичко влијание во споредба и така натаму. Индикаторите на безбедност со сообраќајот се значаен чекор напред. Индикаторите за безбедност во сообраќајот се показатели на оние правила услови кои влијат на перформанса на безбедност на сообраќајот. Индикаторите во ниво на локална заедница ја дополнуваат сликата за состојбата и проблемите во безбедноста на сообраќајот во локална заедница и пред да се случи сообраќајот. Пред се се донесува и своја стратегија за безбедност на сообраќајот, која одредува постојечката состојба, целите и клучните области на работа. Треба да се донесе акционен план за безбедно сообраќање, кој ќе дефинира на најважните мерки и активности и кои, кои треба да се преземат во наблюдувањиот период, обично 1, 2 или 5 години. Кога ќе се справедат мерките, најпрво се гледат првите непосредни меѓурезултати, кои може да се мерат со индикатори за безбедност. Овие резултати се во тесна корелација со очекуваниот број на незгоди и големината на последиците од незгодите, загинати, повредени и материјални штети, кои го одржуваат целокупните друштвени економски трошоци на сообраќајните негови. Индикаторите за безбедност со сообраќајот се многу важни во ланец од политика, стратегија, план, мерки, сообраќајни незгоди и друштвени економски трошоци на незгоди. Во оваа слика е прикажано, место на индикаторите во системот за унапредување на безбедност со сообраќајот. Според втората национална стратегија, која е донесена од владата на Република Македонија, се земени бројките за загинати во сообраќајни незгоди. Може да се види дека во 2012 година е најмал број, прилично 79 загинати во милион жители, кој представува најмал број, додека во 2013 година е зголемен број на загинати. Во соцрвена боја се кажени представени место и со плава боја е во урбани средини. Во следот табела е прегледен на вкупниот број на сообраќајни незгоди со тешки последици. Може да се види дека во урбаните средини учествуваат околу 83% од сообраќајни незгоди, дока во населени места околу 27%. Сообраќајни незгоди со загинати лица според причините. Прва е сепак со пречекување на брзината, после еден недозволен правец на движење, грешки на пешаци и други грешки. Најчести причини за предизвикување на сообраќајни незгоди со потешки последици, сепак прво место сепак е брзото возење, после е непочитување на брзината, на правото на првенствено минување, управување под действието на алкохол, недржање страна на правилата за движење, непрописно движење на испортување и останати грешки во на возачите. Најчести прекршоци кои се преземени од полициите управи на Република Македонија може да се види дека сепак пречекување на брзината зазема просечно околу 9,4%, после и користење на нерегистрирани возила 11%, возење без возачка дозвола, непрописно движење и други прекршоци. Во период од 2010 и 2014 година
За дефинирање на клучните проблеми области на делување на Во Република Македонија, секоја локална заедница мора да претходно да има дефинирани релевантни индикатори за безбедност, односно методологија на мерење и следење. Треба да знаат вредностите на индикаторите за некој пошироко подрочје, како и вредност на страдање за да се избегнат локалните влијанија. Треба да се воспостави систем на пратење на индикаторите на пошироко подрочје, но исто така на потесно плодно. Треба да се изврши утврдување на корелацијата на врската помеѓу поедините индикатори за безбедност на сравнение со ризиците на страдање кои може да бидат позитивни или негативни. Во врска со индикатор за безбедност на сообраќајот е воспоставена линеарна корелација помеѓу индикатори за безбедност и страдањата. Бројот на загинати во сообраќајни незгоди или јавен ризик која дава најголеми коефициент на корелација. Значи Y е број на смртно настрадани лица, вредност на индикатор за безбедност, и A и B се константи во рамките на линеарната корелација, кои може да биде позитивни или негативни. Промената на бројот на смртно настрадани лица значи ефикасност. Промената на индикатори за безбедност за 1% може да се усвои и со следната равенка. Треба да се направи програма за мерките и акциите за унапредување на безбедност во сообраќајот кои влијаат на расположените средства во локалните заедници, значи буџет, средства за казни, донации од данок и слично, како и други ресурси, институции, човечки ресурси и други. Потоа анализа на трошоците и користите, анализа на трошоците и ефикасностите. Приоритет имаат оние мерки кои со најмалку вложени средства пружаат најголеми ефекти и бенефици. Другите влијанија се резултати добиени од други анализи, сообраќајни незгоди и последици оставени учесници, падни средства за возен парк и така на политичко влијание и така натаму. Во Македонија до сега не се пратени индикаторите во безбедност, тие рамки се налијани регресија и се добиени од основа на податоци од најразвиени земји во светот. Со воспитување на долгодишни пратење на индикаторите во безбедност со обраќајот, во Македонија модулот може да биде коригиран за конкретни податоци. Примерно неколку индикатори се земени од полициски упреди Белград и КРМВС, може да се влачат оние индикатори кои од една страна имаат многу ниска вредност, црна боја индикаторите за безбедност, дека од друга страна имаат остварени најголеми ефекти во намалување на страдање. Проблем на прешкорање на брзината, приклучен проблем како би била толка и во Крагојевас. Тука една значи резултати на примена на моделот, на примерот, може да се види дека сигурност е од појас на возачите, прешкорување на брзината и возење толку, со мало промена на индикаторите се добива поголема ефикасност. Додека денните селца и кациги за мотоцикли со нивната подобрување се добива помалу ефикасност. Клучни проблеми на безбедност во сообраќајот според полициски управи Македонија е сепак брзината, кој процент од сообраќајни незгоди со загиненица е 44%, процент од сообраќајни незгоди со тешко повреди 26% и процент од сторени прекршувања е 15%. После иде страна и правилно движење, првенствено минување, неправилно движење, алкохол. И како заклучок може да речем дека пратењето на индикатори до безбедност има повеќе кратно значење и е дел од системот за управување и напредување со безбедност во сообраќајот, и така возможно е да се дефинираат главни проблеми и области на делување. На национално ниво Република Македонија треба да го препознае значењето и да разви методологија за пратање на индикаторите за безбедност, и сите локални заедници треба да ги развијат собствените индикатори за безбедност во сообраќајот кои се специфични за своите локални устрои. Треба да се користат различни модели за дефинирање клучни области и секоја локална заедница би имала можност квалитетно да управува со својот систем за безбедност во сообраќајот. Треба да се воспостави повеќегодишен систем за пратење на индикаторите во Македонија, но и секоја локална заедница би можела попрецизно да ја дефинира ефикасноста на примената на соодветните акции и мерки за промена на вредноста на индикаторите. Треба да се промовираат современи методи за пратење состојбата на безбедност на сообраќајот со користење на индикаторите за безбедност и да ја мотивираат локалната заедница да воспостави систем за пратење на своите индикатори за безбедност на сообраќајот. Тоа.